Добро вечер. Централен дневник на регионалната К1. Еве што ќе гледате во него. 4 мај значаен датум за македонската историја, оддадена почит за патнатите борци. Трудова бара одговорност од компанијата и одговорното лице во неа за смртта на градежниот работник. Од 10 до 13 мај Македонија ќе посетат над 300 туроператори и медиуми од целиот свет со цел да ја промовираат земјата како нова туристичка дестинација. Во Кавадарци одбележани неколку годишнини на значајни историски личности. На денешен ден пред 113 години загина Гоце Делчев, еден од најголемите идеолози на народно-ослободителното движење на македонскиот народ. Кај Дреновската клисура во близина на селото Фариш на спомен обележјето на 50 борци од неколку македонски бригади се одбележаа 72 години од борбите што се воделе во Тиквешијата и 104 години од убивањето на Пере Тошев. 4 мај е еден од најголемите историски денови, ден на кој Македонија и македонците изгубиле големи личности. Во Кавадарци денеска се чествуваа неколку годишнини од значајни историски личности. На денешен ден пред 113 години во борба против османлиската војска загина Гоце Делчев, еден од најголемите идеолози на народно-ослободителното движење на македонскиот народ. Кога зборуваме за Гоце Делчев, мора да истакнеме дека тој има значајна улога и во развојот на револуционерното движење во Тиквешијата. На 2 пати престојува во овој крај, најпрвен во септември 1901 година, кога значително ја консолидира работата на револуционерниот округ од Тиквешијата, а вториот пат во октомври 1902 година. Кај Дреновската клисура во близина на селото Фариш на спомен одбележието на 50 на борци од неколку македонски бригади се одбележаа 72 години од борбите што се воделе во Тиквешијата и 104 години од убивањето на еден од основоположниците над МОРО, учител револуционер и македонски војвода Пере Тошев. На ова место пред точно 104 години во заседа е убиен еден од основоположниците на македонската револуционерна организација, учител, македонски војвода и револуционер Пере Тошев. Роден е во Прилеп во 1865 година, се школува во Прилеп и Битола. Работи како учител во неколку градови во Македонија, а потоа и како училишен инспектор во Солунскиот вилајет. Тој е еден од основоположниците на македонската револуционерна организација, а подоцна успеал да ја расшири организацијата со своји органици во неколку градови како Прилеп, Скопје и Битола. Должна почит беше оддадена и пред спомен бистата на Јосип Броз Тито, председател на поранешна Социјалистичка Федеративна Република Југославија, председател на Сојузот на комунистите на Југославија, маршал и врховен командант на вооружените сили на поранешна СФРЈ. Вардарскиот регион има најмал процент на населеност, покажуваат последните податоци на Државниот завод за статистика. Веднаш зад овој регион е југоисточниот, а на трето место е североисточниот дел. Демографските показатели на регионално ниво покажуваат диспропорции на распределбата на населението. Според Државниот завод за статистика, најмал процент на населеност има Вардарскиот регион со 7,4%. Потоа следат југоисточниот со 8,4, североисточниот има 8,5, 8,6 има источниот регион. Југозападниот е со 10,6%, 11,2 од вкупното население е во Пелагонискиот регион, Полошкиот е со 15,4, додека 29,8% од населението живеат во Скопскиот регион. 150 села во земјава се сосема празни, додека во 300 има по 20 на жители. ВМРО ДПМНЕ неодамна го промовираше проектот од град во село за нов почеток. Целта е враќање на животот во селата, подобрување на демографската слика во руралните средини, како и поттикнување на локалниот економски развој. Овој проект граѓаните сметаат дека е добар. Нормално да. Зошто? Зошто е многу добро, чист воздух има, супер е. Па условите сега се исти, град си село, интернет има, струја, вода и поубаво, чист воздух. Убав е планот. Планот е секоја похвалба, само кој може и кој
треба да учествува. Проектот од град во село за нов почеток се однесува за села над 500 жители. Неговата цел е стимулација на враќањето на животот во селата и унапредување на социоекономските услови во руралните средини. Катастарот годинава ќе врши бесплатно запишување на собственички права на недвижности во 29 општини. Оттаму апелираат сите граѓани и правни лица кои поседуваат имот во општините опфатени со програмата да поднесат пријава до надлежното оделение. Во 29 општини во руралните средини, катастарот годинава ќе врши бесплатно запишување на собственички права на недвижности. Со усвоената годишна програма, меѓу другите, предвидено е катастарското одделение во Велес да врши бесплатно запишување на правата на собственост за катастарските општини Горно Врановци, Долно Јаболчиште, Теово, Ореше, Нежилово, Бусилци, Папрадиште и Подлес. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпевски апелира сите граѓани и правни лица кои поседуваат имот во катастарските општини опфатени со програмата да поднесат пријава до надлежното одделение и да приложат соодветна документација за да докажат право на собственост, како што се пресуди, договори, акти на државни органи, наследни решенија, поседовни листови, пошто катастарот ќе изврши бесплатно запишување на правата на собственост. Во Македонија има вкупно 4.047.000 катастарски парцели, а 9,9% се со неутврдени права на собственост. Во изминатите 2 години се вршеше впишување на парцели во 104 катастарски општини од вкупно 205, каде што процентот на неутврдени права на собственост е поголем од 20%. Во тие 2 години мерката ја искористиле околу 10.000 граѓани и правни лица на кои бесплатно им е утврдено правото на собственост на над 16.000 катастарски парцели. Заедно со програмата за годинава, досега се опфатени 133 катастарски општини, а со наредната програма треба да бидат опфатени останатите 72 општини. Трудова бара одговорност од компанијата и одговорното лице во неа за смртта на градежниот работник. Несреќно загинатиот работник имал 37 години и бил вработен како градежен работник во фирмата за градежништво Афион. Градежникот кој на 11 минатиот месец загина при подготвување на теренот за поставување скеле за изградба на фасада на куќа на улица Максим Горки во населба Долни Дуќани, бил работник во фирмата за градежништво Афион. Очевици се сеќаваат како се случила несреќата. Велат одеднаш се свлекле земја и камења кои го затрупале работникот. На нашето прашање, што правел работникот во критичниот момент, велат, не видовме дали истиот правел сам увид или пак одредени активности кои придонеле за свлекување на земјиштето. Очевиците велат дека дотогаш не знаеле дека постои свлечиште во непосредна близина на нивните куќи. Луѓе, јако испаднав слушнав викање само. Испаднав тука, гледам тој другиот колега негов, најверојатно ше. Седи на патот тука и вика, шо е, викам пријател. Брзо бе го потрупа, шо потрупа, бе он испаничен, не знае да каже, и кој ми каже вака и вака. Се мачиме, пробавме да со раци колку можеш да ископаш, дојде уште едни други комши дојдоа тука на помош. После тоа по 10 минути дојдоа колеги негови, машина дојде, ама џабе. Да. Уште завршена работата. Дали можеби знаете дали човеков претходно овде нешто работел, подкопал или можеби само го наблюдувал теренот за да постави скеле за изработка на фасада? Немам појма за тоа што како, они преку фирма бе, ја знам нека тука. Што правеле, како правеле, учи со бајлето се видовме, поминаат тука. Што правеле, од каде да знам? А еве, ви овде бидејќи живеете, информирани сте дека има свлечиште на земјата, дека има можеби подводни води? Не. Не сте информирани? Толку многу не може да ти кажем. Не знам, пошто јас касно се симнав надолу, само викнав на брза помош и се погледав нагоре. Човекот другиот му се сплоши, другарчето што беше, па лимонче, па шекер му даваш. Што да ти кажем тука? Слушна вама, ја не дојдов до тука, само човекот се повлече нагоре, другарчето, само човекот падна. Мислам го поклопил еден камења до земјата. Како, што? Не се ли симнав од жал? Не може. Так. Не може. Само викнавме со една комшика тука, една горе кај црната порта, викнавме брза помош и не се симнавме нагоре.
Според информациите кои телефонски ги добивме од собственикот на фирмата, несреќно загинатиот работник имал 37 години и бил вработен како градежен работник. Собственикот не сакаше да говори пред камера, наведувајќи дека за овој случај има постапка и од страна на трудовата инспекција, преку која ќе бидат изнесени информациите. Од трудова преку телефонски разговор не информираа дека подготвен е записник кој веќе е испратен до засегнатите субјекти од случајот. Трудовата инспекција потврди дека подготвила и испратила до јавното обвинителство предлог за поведување на кривична постапка против правното лице и одговорното лице во компанијата, кое сега треба да ја разгледа, а понатаму да действува. Денеска, со оглед на тоа дека трудовата инспекција во текот на вчерашниот ден го испратила записникот до засегнатите субјекти, собственикот на градежната компанија и јавното обвинителство не одговори на нашите телефонски повици. Од друга страна пак, иако секторот за внатрешни работи Велес излезе со официјално соопштение, сепак јавното обвинителство молчи. К1 телевизија во неколку наврати се обиде да добие информации од јавното обвинителство во Велес, но не доби одговор на прашањата како и што се случило. Според статистиката во изминатата година, бројот на загинати работници е најголем во секторот земјоделие, како небезбедни при извршувањето на секојдневните работни обврски се евидентирани и градежните работници. Капацитетот со кој располага ученичкиот дом Лазар Лазаревски е исполнет до последно место. Истиот е недоволен за сместување на учениците. Надлежните планираат објектот да добие проширување. Моменталниот капацитет со кој располага ученичкиот дом Лазар Лазаревски е недоволен за сместување на учениците, па надлежните планираат истиот да добие проширување. Ова седните планови на раководството на интернатот. Директорката Василка Ѓурчиновски објаснува дека со доградба на уште еден кат на постоечкиот објект ќе се задоволат потребите. Доколку останат слободни места, во тој случај е предвидено во домот да се сместуваат и студенти. Уште еден спрат би било доволно доколку се работи за ученици и средношколци. Меѓутоа, согласно правилникот, доколку капацитетите во домот не се исполнат со ученици, може да се сместат и, односно средношколци, може да се сместат и студенти. Така да со проширувањето ќе ни се зголемат и можностите покрај ученици да престојуваат и студенти. Проширувањето на интернатот е повеќе од потребно, вели градоначалникот Славчо Чадиев, со оглед на фактот што во Велес има голем број средношколци од други градови, а сето ова се должи на новоотворените насоки во средните училишта. Тој воедно напомена дека веќе се направени разговори со надлежните во Министерството за образование. Реализацијата на планот за проширување на интернатот е предвидено да се реализира со пари од државата. Прво, наша цел е да бидат исполнети сите стандарди за ученичко сместување од секој поглед. Значи, ние тука размислуваме да во наредниот период им подготвиме еден терен, мини терен за забава на децата у слободното време. И имаме веќе разговарано со заменик министерот, токму овој правец да ни дадат насоки во кој правец би се движиле со едно известно проширување, кој проширување повеќе веќе од неопходно. Го кажав и претходно, значи ова е сепак централен ученички дом во регионот, во Вардарскиот регион. Со 221 место располага ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Овој капацитет секоја година е целосно исполнет. Инаку во изминатиот период во интернатот се реализирани низа проекти за подобрување на условите за престој на учениците. Минатата година дрвените врати и прозорци се заменија со ПВЦ столарија. Локалната библиотека Гоце Делчев го одбележа патрониот празник. Со поезија, музика и изложба на литература од родокрајни автори му се оддаде почит на македонскиот револуционер. Со поезија, музика и изложба на литература од роднокрајни автори, локалната библиотека Гоце Делчев го прослави својот патронен празник. Чуварот на македонскиот пишан збор годинава својот патрон го одбележува под мотото "Ние се заблагодаруваме". Велешани се љубители на пишаниот збор и бројот на активни читатели постојано расте. Бројот на читатели се менува од ден во ден, можам да кажем слободно, но бројката на читатели варира секогаш. Во моментов имаме некаде околу 3000 на членови. Задоволни сме со бројката, затоа што во споредба со неколку години назад кои ќе се вратиме, забележуваме пораст на таа бројка. Јас сум ентузијаст и оптимист дека оваа бројка ќе оди и нагоре.
ние како институција мораме да се погрижиме да овозможиме и да обезбедиме секогаш квалитетна и читлива литература, за да можеме тој број на читатели да го зголемиме. Секако главната таргет група ни се учениците, ни се најмладите, кои што мораме да им го развиеме уште од најмлади години, да им развиеме љубовта кон книгата. Цели 87 години е разликата помеѓу најмладиот и најстариот читател. Библиотеката денеска со доделување на благодарници им се заблагодари за нивното активно членување во Народната библиотека. Само она што ќе се напише останува да се памети и тој што го напишал може вечно да живее додека книгата постои. Така да младиве, тоа можам да препорачам, да бидат почести гости по библиотеките, затоа што во библиотеките може да пронајдат све што е досега напишано. Уште од феникиското писмо понаму се може да најдат. Затоа е препораката да од книгата не се одвојуваат, него да бидат придружник на книгата и библиотеките. Заспаната лавица, Арија, толку. Има ли убави книги во библиотеката? Да. Ќе продолжиш и понатаму да читаш? Да. Локалната библиотека Гоце Делчев е една од најстарите библиотеки во Македонија. Директорот Крајчев вели дека книжниот фонд постојано се зголемува, а на се повисоко ниво е соработката со издавачките куќи. Во Кавадаречкиот дом на култура Иван Мазов Климе вчера вечер беше промовиран романот со наслов 5 минути од Сузана Турунџиева. Најновото дело на познатата водителка, авторка и пејачка е плод на нејзината фантазија, ода за животот и потрагата по добрина во време кога безусловната љубов и пријателството се дефицитарни. Пред љубителите на пишаниот збор во Кавадаречкиот дом на култура Иван Мазов Климе беше промовиран најновиот роман на Сузана Турунџиева под наслов 5 минути. Делото е ода за животот и добрината во време кога безусловната љубов и пријателството се дефицитарни, вели авторката, додавајќи дека насловот е асоциација за 5 минути кои секој ги очекува во својот живот. Сета она наша реалност во која што се ставаат на тез долгогодишни пријателства, се сведува се на 3 средби во годината од интерес исклучиво и толку ме натера да искреирам една неверојатна приказна која ќе не врати во едни поубави времења, кога се гледавме, слушавме и дружевме без интереси и кога верувавме во едно големо искрено пријателство, токму такво какво што е пријателството на Клара и Љубица, а патем и ќе не втурне во една потрага по тие фамозни 5 минути да ги препознаеме дали ни се случуваат навреме. Романот е плод на нејзината фантазија без автобиографски елементи, а најголема инспирација за истиот била личната исповед на нејзината ќерка. Кавадарци е еден од 10 градови каде авторката лично го промовираше најновиот роман во рамки на пролетниот промотивен караван низ земјава. Од 10 до 13 мај Македонија ќе посетат над 300 туроператори и медиуми од целиот свет со цел да ја промовираат земјата како нова туристичка дестинација. Во рамки на оваа посета ќе се посети и регионот на Демиркапија. Во рамките на овој настан, туристичката агенција Македонија Травел организира 4-дневна тура за еден дел од тие туроператори и медиуми со цел да се запознаат и со останатиот дел на Македонија. На оваа 4-дневна тура тие ќе имаат можност да пешачат во природа, да го заточаци и да се качуваат на карпи во Демиркапија. Ќе имаат можност да планинарат на трескавец и да летаат со параглајдери во Крушево. Благодарение на одличната соработка со општина Демиркапија, со шумското стопанство на Демиркапија и со комуналното предпријатие од Демиркапија, денес на 4 мај организираме голема акција на чистење на Демиркапија и на околината која ќе ја посетат туристите. Особено ми е драго што тука не завршуваме со една акција, туку е договорено периодично во иднина да се организираат повеќе вакви акции, во кои ќе бидат вклучени и локалното училиште и локалното население, со цел оваа средина да се одржува чиста и понатаму и да се подигне свеста на локалното население да се одржуваат својата средина чиста.
Еврокомесарот Јоханес Хан во интервју за Радио Слободна Европа изјави дека е се уште уверен дека договорот од Пржино има иднина. Народната банка на Република Македонија ја зголеми каматната стапка на благајничките записи. Ова се вестите од Македонија. Еврокомесарот Јоханес Хан во интервју за Радио Слободна Европа изјави дека договорот од Пржино има се уште иднина. Финалната битка е да се има избори, но она што е важно е да се има избори кои ќе бидат прифатени од меѓународната заедница. Тоа значи дека мора да има чист избирачки список, мора изборите да бидат без заплашување кандидати, партии, лица, изјави Хан. Хан додаде дека исто така е важно да се зачува евроатланската перспектива и во моментов изгледа дека различните политички партии се способни да постигнат согласност сами. При тоа, како што рече тој, Европската унија е подготвена да го олесни тоа. Народната банка на Република Македонија ја зголеми каматната стапка на благајничките записи како основна каматна стапка за 0,75% поени, од 3,25% на 4%. НБРМ соопшти дека одлуката за затегнување на монетарната политика е реакција на зголемената побарувачка на девизи и претисоците врз депозитната база на банките. Сето тоа е последица на влошените очекувања на економските субјекти, предизвикани од нестабилната политичка состојба во земјата. Промената на каматната стапка е одговор на делувањето на фактори од неекономска природа. НБРМ и понатаму ги оценува економските фундаменти како здрави, без присуство на поголеми неравнотежи во економијата. Сите досегашни показатели упатуваат на солиден економски и кредитен раст, без ценовни притисоци и без притисоци во надворешниот сектор. Дефицитот во тековната сметка и натаму е умерен, со позитивни преносни ефекти од структурните промени во извозниот сектор и со доволно финансиски приливи за негово финансирање, соопштува НБРМ. Истовремено од НБРМ посочуваат дека и во следниот период внимателно ќе ги следат движењата и ќе направат дополнителни промени во монетарната политика за целосно стабилизирање на состојбите со цел успешно да се остваруваат целите на монетарната политика. Продолжена вонредната контрола на границите поради бегалската криза, американскиот државен секретар Џон Кенеди ја предупреди владата и нејзините сојузници во Москва и Техеран дека имаат рок до 1 август да почнат со политичка транзиција. Денеска Европската комисија предложи на Советот на Европската унија воредните гранични контроли кои се воведени од Германија, Австрија, Шведска, Данска и Норвешка да бидат продолжени за рок од 6 месеци. Има голем напредок по границите на Грција, како и со склучувањето на договорот за миграција со Турција, се наведува од страна на комисијата. Тие соопштуваат дека напредокот мора да ја докаже трајноста, а во меѓувреме да бидат надминати проблемите со своеволните патувања во Европската унија на мигрантите, дозволени само од дадена страна на унијата. Европската комисија ја задржува намерата границите во Шенген зоната до крајот на годината да бидат укинати. Рок до 1 август да почнат со политичка транзиција даде американскиот државен секретар Џон Кери на сириската влада и нејзините сојузници во Москва и Техеран, предупредувајќи дека треба да биде симнат од власт председателот Башар Ал-Асад. Кери вели дека ќе се соочат со последици поради новиот американски пристап во завршувањето на граѓанската војна во Сирија. Осудувајќи го нападот врз болница во Алепо, во кој вчера загинаа 20 луѓе, Кери додава дека во следните месеци или ќе се случи нешто, или ќе се бара сосема поинаков пристап, предупредувајќи дека една од главните последици може да биде целосно поништување на примирието и враќање во состојба на војна. Кери им пренел на своите колеги во Москва и Техеран дека во Сирија нема да има мир се додека не бидат подготвени за нова сириска влада.
Времето денеска променливо облачно со повремен локален дожд, температурата во интервал од 12 до 19 степени. Еве какво време не очекува утре. Ова беше се за денес. Пријатно.